Во денешниот дневник на Тавама ќе гледате. Спорните точки за легализација на дивоградби на крајбрежието и националниот парк Галичица не беа гласани. Седницата беше прекината заради технички причини. За туристичките населби нема редовен линиски превоз од и кон Охрид. Над антички театар течат фекалии од канализационни цевки, оштетени од градежни работи. Се уште е рано да продолжи мерката за замрзнување на цените на основните производи, изјави министерот Бектеши. Туристичкиот потенцијал на Македонија по пауза од 2 години се презентира саем во Истанбул. Ги погледнавме кратките најави. Подетално за нив и за останатите содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес студено утро, во текот на денот претежно сончево со локална облачност и потопло време со пораст на дневните температури на максимални 7 степени Целзиусови. Во вечерните часови во текот на ноќта ведро и студено. По котлините можна магла. Во петок во најголем дел од Европа сончево со локална облачност и надпросечно топло време. Локално во централните и источните делови од Европа слаби врнежи од дожд, кај Алпите пообилни врнежи од снег. Во петок на Балканскиот полуостров сончево со локална облачност и топло во северните делови од полуостровот с големена облачност која ќе донесе умерено облачно време. Максималните дневни температури на Балканот во интервал од 10 до 15 степени. Во Македонија во петок во утринските часови појава на магла. Во одредени котлини таа ќе се задржи и предпладне, ќе донесе намалена видливост во Скопската, Кумановската, Полошката и долж по Вардарието. Во текот на денот сончево време со локална облачност и топло. Минималните температури од минус 5 до 3, максималните дневни од 10 до 15 степени во пораст. Во Охрид во петок студено утро, утринската минус 2, во текот на денот сончево и надпросечно топло за овој период од годината со дневна температура до 11 степени. Во сабота во Охрид умерено облачно време, ќе има сончеви периоди, максималната дневна температура 9 степени, а во недела облачно и топло, минималната 2, дневната 8. Во понеделник во Охрид умерено облачно, со сончеви периоди, дневната температура до 9 степени Целзиусови. Атва Хоум Центар на нова локација. Во новиот продажен простор уште поуспешно ја остваруваме нашата мисија на едно место да обезбедиме широка понуда на производи кои ќе го подобрат и разубават вашето секојдневие. Уредете го вашиот дом, деловен простор или градина без да го оптоварите домашниот буџет. Купувајте по најпристапни цени и со постојани промотивни акции. Во нашиот салон ќе ги пронајдете најубавите и најкреативни подароци за секоја пригода. Атва Хоум Центар. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Дивол. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Кармен Бау Центар на улица Железничка.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Денешната осма седница на Советот на Општина Охрид беше прекината поради технички причини. Советничката група на СДСМ пред да биде прекината седницата побара пауза за координација по однос на точки на дневниот ред кои се однесуваат на легализација на дивоградби во близина на крајбрежјето на Охридското езеро и во Националниот парк Галичица. Предходно и активистите од Охрид СОС побараа спорните точки да бидат повлечени од дневен ред затоа што се на штета на светското наследство и спротивни на препораките од УНЕСКО. Поради технички причини, денешната седница на Совет беше прекината. На дневен ред, меѓу другото, беа 30 предлог одлуки за легализација на бесправно изградени објекти, меѓу кои дивоград би во близина на Охридското езеро и во Националниот парк Галичица. Координаторката на Советничката група на СДСМ Живка Ангеловска побара пауза за координација по однос на спорните точки. Имајќи ја предвид ситуацијата со УНЕСКО, навистина се сериозни и не треба да се брза со вакви точки, рече Ангеловска. Предлагам да направиме пауза, да имаме координација кај вас, председателе, во однос на точките кои што се однесуваат на легализација за Конско, за Љубаништо, за Пештани, за Велестово. Не секогаш треба да гледаме дали се законските услови во ситуацијата која што сега се наоѓаме со УНЕСКО и не треба да брзаме. Сметам дека треба да видиме и ефектите таквите легализации. Не преудицирам дека не треба да донесени одлуките, но ќе ве замолам уште еднаш заедно со надлежните служби, заедно со координаторите на советничките групи да направиме една пауза и да заземиме став по однос на овие точки. Предходно реагира и еколошките активисти од Охрид СОС, според кои ваквите легализации се спротивни на препораките на УНЕСКО. Тие јавно побараа точките кои се однесуваат на легализација на бесправно изградени објекти, особено во близина на езерото, во националниот парк и во сега неурбанизирани подрачја, да се симнат од дневен ред, а процесите да се водат во насока на заштита. Подсетија дека Советот пред еден месец донесе одлука со која времено се прекинуваат постапките за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти во крајбрежниот појас на Охридското езеро дефиниран со планот за управување и во рамките на студенчешко блато. Доколку се земат само 50 метри појас, што е назначен во планот за управување и кои се заштитени и со законот за води, до донесувањето на урбанистичкиот план за крајбрежје, секако не се дозволува ниту изградба, најмалку легализација, така што одлуката на Советот е бесмислена и не значи ништо за заштита на вредностите на регионот, велат од Охрид СОС. Членовите на Советот мора да се запознаени со статусот на крајбрежието, а тоа е дека за крајбрежието во подготовка е урбанистички план за крајбрежие со кој ќе се утврдат границите на крајбрежниот појас и согласно тоа условите за планирање. Дотогаш, било какви постапки во насока на поголема урбанизација во најосетливите предели околу езерото може да се сметаат само за спротивни на планот за управување, велат од Охрид СОС. Секретарот на Општина Охрид Александар Китески во врска со наводите од Охрид СОС истакна дека сите предмети што се доставени до Советот да одлучува по нив се во согласно со Законот за легализација на бесправно изградени објекти и со одлуката на Советот за стопирање на предметите за легализација на дивоградби кои се во 50 метри од крајбрежниот појас. Такви предмети ниту се доставиле предходно, ниту на оваа седница беа доставени. За сите предмети кои што се во Национален парк, значи имаме и позитивно мислење од Националниот парк и позитивно мислење од Министерството за животна средина, кои што се нормално во прилог на предметите кои што се работат од страна на правниците. Од страна на комисиите констатирани се на лице место бесправно изградени објекти и по извршен преклоп од страна на архитектите утврдено дека истите се надвор од зоната 50 метри. Така што уште еднаш ќе кажам, оние предмети кои што се доставуваат до советниците се согласно законот и согласно планот за управување. Седницата која беше прекината веднаш по паузата за координација на советничките групи ќе биде продолжена во предстојните денови со точките на дневен ред кои се однесуваат на легализациите. По прекинот на денешната седница, советниците усвоија 8 точки од дневниот ред. Усвоените предлог одлуки се однесуваа на верификација на мандатот на новата советничка Леона Кичеец и избор на нови членови во повеќе комисии на Советот.
Советниците ги изгласаа и точките за програмата за зимско одржување на патишта и улици за периодот март 2022 март 2023. Субвенционирање на општинскиот линиски превоз и линиски превоз кој заеднички го организираат Охрид и Деберца и одлуката за утврдување на висината на надоместокот на услугите што ги врши јавното предпријатие Градски пазар од Охрид. Од дневен ред беше повлечена предлог одлуката за давање согласност на правилникот за давање дополнителни услуги од страна на територијалната противпожарна единица при општина Охрид. Жителите кои користат линиски превоз од и кон Охрид од населбата Рача па се до Љубаништа се жалат на нередовен линиски превоз. Бараат враќање на укинатите линии и еден превозник кој ќе се обраќајува на оваа релација. Се жалат дека луѓето седат со часови на постојка во исчекување за превоз по 1 до 2 часа, а посебно катастрофален е превозот во недела. Пештанци и жителите од поранешна Галичка општина бараат подобар линиски превоз на релацијата од Охрид кон Љубаништа и обратно. Реагираат дека 3500 жители од Рача, Конјско, Пештани, Елшани, Трпејца и Љубаништа се соочуваат со нередовен превоз. Проблемот се создаде пред неколку години, кога локалната самоуправа укина 6 линии и линискиот превоз го додели на 2 автобуски компанији, информира Ѓоре Танески, председател на местната заедница Пештани. Тие линии што се укинати, да ги вратат. Има луѓе кои што одат и во недела на работа. Седат тука, мрзнат, не може со даладат да се префрле до работното место. Значи седат тука на постојка, чекаат во исчекување по 1 сат, по 2 сати. Значи во недела е катастрофа. И сабота, а недела посебно. Значи се снаоѓа дали ќе најдат, идат кај роднини тука да се видат еднаш во месецот, не може да се вратат Охрид. И мора да ги молат нив сега со превоз да му обезбедат со кола да ги однесе до Охрид и врата. Во повеќе наврати жителите од Пештани безуспешно реагирале до локалната самоуправа, барајќи да се реши возниот ред. Посебно голем проблем за жителите е превозот во зимскиот период. Доколку автобуските превозници не се способни да го одржуваат линискиот сообраќај на оваа линија, нека се повлечат, бараат жителите. Ако не му се исплаќа да возат, нека се откажат. А истите тие преку лето се тепаат кој побрзо да дојдат на секој 10-15 минути да пуши комби или автобус. Ако се тепаат тие на секој 15 минути да има превоз преку лето во летна сезона, тогаш имаат профит, значи ќе се покријат и преку зимата. Или нака донеси општината, Охрид, локалната самоуправа, еден превозник како што беше Галеп и готово. Па најдобро решение е тоа. Додека беше само Галеп, си беше се окей и постоја на место 20 линии, беа 26, пример. На секој пола сат имав на автобус. И никога со автобусите не одеа празни за Охрид. Секој нема, значи, превоз, кола, дојде со собствен возило да оди во Охрид. Инаку локалната самоуправа на денешната седница усвои предлог одлука за донесување правилник за субвенционирање на општинскиот линиски превоз на патници за линиите кои возат во општина Охрид и Деберца. Во буџетот на општина Охрид годинава се издвоени 6 милиони денари за субвенционирање на линиските превозници или скоро двојно повеќе од минатата година. Неодамна советниците усвоија изголемување на цената на билетот за 10 денари за линиски превоз. Оштетени канализациони цевки од кои течат фекалии и оставени така повеќе од една година. Веднаш над античкиот театар при градба на приватен имот која е стопирана, оштетени се цевките за канализација, а фекалиите понираат во земјата. Градилиштето е неуредно и небезбедно. Граѓаните преку рубриката Ти си твојот град бараат решение на проблемот. При градежни активности оштетени цевки за канализација и оставени така повеќе од една година. На улицата Брајке Миладиновци во Охрид, веднаш над античкиот театар до црквата Богородица Пандонос, од оштетените канализациони цевки течат фекалии. Овој случај загрижени граѓани го пријавија во рубриката Ти си твојот град на ТВМ телевизија. Ова се случи кога започна градба на објект кој беше стопиран од завод и музеј поради пронајдени археолошки наоди. При градежните активности оштетени се цевките за канализација. Фекалии повеќе од една година понираат во земја. Надлежните си ја превалуваат топката. Пријавивме и во Ниско градба, завод и музеј и комунален развој, но и покрај нашата пријава никој ништо не презема.
Фекалии и смрдеа, веднаш до еден од најважните културно-историски споменици во градот, е недозволиво и срамно, пишуваат граѓаните во рубриката «Ти си твојот град». Екипата на ТВМ телевизија излезе на терен и ги регистрира оштетените цивки и течењето на фекалии. Стопираното градилиште е потполно неуредно и небезбедно, со срушени лимени паравани и расфрлани оштетени цивки. Граѓаните бараат надлежните да ги санираат оштетените канализациони цевки. Веднаш до еден од најзначајните културно-историски споменици во Охрид, речи се една година тече цевка од канализација. Одговор побаравме од јавното предпријатие Нискоградба. Од таму велат не добиле писмено барање за овој проблем, но и не можат да интервенираат на приватен имот. До јавното предпријатие Нискоградба не е дојдено писмено барање, но по пријава на граѓаните нашите екипи излегоа на терен. Се работи за приклучок кој се наоѓа на приватен имот. Некој градел куќа, сакал да се приклучи, но не се приклучил бидејќи куќата ја стопирале. Тој дефект е на приватен имот, а ние немаме право да интервенираме на приватни имоти. Единствениот начин е на терен да излезе комуналната инспекција која може да ни наложи да извршиме санација. Комуналната инспекција може да наложи санација на дефектот, да го изврши собственикот на имотот. Одлуката е на комуналната инспекција, вели Александар Тарпеновски, директор на јавното предпријатие Нискоградба од Охрид. Граѓаните бараат да се надминат административните бариери и надлежните итно да извршат санација на канализационите цевки, за да го спречат изливањето на фекалии, но и да го уредат градилиштето, кое е потполно небезбедно за минувачите. Министерот за економија Крешник Бектеши денеска на пресконференција информираше дека се уште е рано да се одлучи за продолжување на мерката за замрзнување на цените на основните производи, но дека се анализираат и други модели за да се намали влијанието од поскапувањето. Бектеши информираше дека во Министерството заклучно со вчерашниот ден се пристигнати 6500 барања за покривање на дел од сметките за електрична енергија на домакинствата со ниски примања. Тој додаде дека согласно предвидените буџетски средства за оваа намена, која изнесува 60 милиони денари, со финансиска подршка може да се стекнат околу 7000 домакинства. Нема информација дали ќе продолжи мерката за замрзнување на цените на основните производи, но министерот за економија Крешник Бектеши денес изјави дека се анализираат и други модели за да се интервенира кај увозниците на основните прехранбени производи и трговците на големо. Секторот за трговија при Министерството за економија разгледува неколку можности за продолжување на мерката за замрзнување на цените за тие десетина основни прехранбени производи кои беа замрзнати во декември и јануари. Утре во нашата архива ќе пристигнат уште околу 200 барања од барателите кои заклучно со вчерашниот ден преку пошта ги испратиле своите апликации. Со што сакам да заклучам дека имаме успешна реализација на ова мерка која ја најавивме со кризната состојба во делот на електричната енергија. За спроведување на активностите за реализација на финансиската поддршка за лица со ниски примања, формирани се 5 комисии во склоп на Министерството за економија, кои активно ќе работат до крајот на февруари и ќе биде изготвена финалната листа на баратели кои ќе се стекнат со финансиска поддршка од ова мерка. Финансиската поддршка ќе ја добијат најранливите категории преку примена на принципот најниски примења во домаќинство во 2021 година во соодветната категорија која веќе беше во склоп на јавниот повик. Бектеши што така информираше дека во Министерството заклучно со вчерашниот ден пристигнати се 6500 барања за покривање дел од сметките за електрична енергија за домакинствата со ниски примања. Тој додаде дека согласно предвидените буџетски средства за оваа намена, која изнесува 60 милиони денари, со финансиска поддршка може да се стегнат околу 7000 домакинства. Една од опциите е да се стават маржи во делот на увозот на прехранбените производи и во делот на трговија со мало и со големо, за да немат само замрзнување, но да само да се дава маржа, имајќи во предвид дека неколку производи кои не се произведуваат во нашата држава, а кои се увезуваат, можат да имат многу големи цени, а со ваква мерка
дополнително ќе влијаеме и во тие производи кои се увезуваат во нашата држава, имајќи во предвид дека тие треба да достават фактури при увоз во Царинската управа, а секако дека има ланец на начинот како тоа излегува до супермаркетите. Министерот информираше и дека составени се 5 комисии кои ќе работат до крајот на месец февруари и ќе биде изготвена финалната листа на баратели кои ќе се стекнат со финансиска помош. Туристичкиот потенцијал на Македонија се презентира на најголемата интернационална саемска манифестација во Истанбул, Турција. Традицијата, гастрономијата и туристичките производи кои ги поврзуваат македонскиот и турскиот народ во фокусот на македонската презентација на саемот ЕМИТ, кој се одржува од 9 до 12 февруари. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот заедно со туристичкиот сектор по пауза од 2 години повторно се дел од најголемата интернационална саемска манифестација во Истанбул, Турција. За туристичкиот саем ЕМИТ оваа година јубелејна одбележува 25 години постоење и истиот се одржува од 9 до 12 февруари. Оваа година агенцијата го представува туристичкиот потенцијал на ЕМИТ заедно со 5 учесници, кои екзибиторите Фибула Травел, Генерал Турист, Бадем Тур, DMC Балканс Радика Ресорт на 40 метри квадратни штанд. Во фокусот на семската туристичка промоција се традицијата, гастрономијата и туристички производи кои ги поврзуваат македонскиот и турскиот народ во делот на културното наследство. Конкурентноста на македонскиот туристички производ на светскиот пазар се вековната традиција на нашата држава, природните богатства и историјата, како и етничката разновидност на нашата земја, велат од агенцијата. Штандот на Македонија беше посетен од Министерот за туризам и култура на Турција и градоначалникот на Истанбул, поголем број туроператори од Турција и медиуми за кои беа дадени изјави и се договорија информативни патувања. Се прават преговори за отпочнување на авиолинија Измир-Скопје и воспоставување на чартер летови Истанбул-Охрид. Турскиот пазар е многу значаен за македонскиот туристички сектор, бидејќи се очекува во 2022 година да порасне за 30% во однос на 2021 година, што ќе овозможи нивен подолг престој во нашата дестинација и значителен удел во девизниот прилив од туристичката индустрија. Ова е прва саемска манифестација каде Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот организирано се представува со поголем број на македонски туроператори по отпочнувањето на пандемијата, зголемувајќи ја промоцијата на македонскиот туристички потенцијал. Несомнено ова представува силна порака дека туризмот започнува со закрепнување многу побрзо отколку што се очекуваше, а интересот за нашата дестинација е исклучително голем кај турските туроператори кои Македонија имаат поставено во повеќе програми за сезоната 2022 година, истакна директорот на агенцијата доктор Љупчо Јаневски. Со саемското представување на ЕМИТ, туристичкиот сектор отвара нови можности за зголемување на бројот на турски туристи, кои изминатата година беа во првите топ посетители со околу 22.000 туристи кои ја посетиле Македонија. Градоначалникот на Општина Охрид Кирил Пецаков денеска оствари средба со младиот охридјанец Александар Ќулуковски, член на македонската Counter-Strike репрезентација, која го освои првото место на светското еспорт првенство кое се одржуваше во Израел во ноември минатата година. На средбата се разговараше за условите за развој на електронскиот спорт во Охрид како една нова спортска дисциплина која веќе доби и официјално признание од Агенцијата за млади и спорт на ниво на нашата држава. Градоначалникот Пецаков во името на Општина Охрид на младиот Ќулуковски му врачи еднократна парична помош од 30.000 денари како поддршка и мотив за поголеми успеси на понатамошните надпреварувања. Александар Ќулуковски се надпреварува под псевдонимот Цаца Нито и заедно со македонската репрезентација се очекува да се надпреварува на Европското првенство и на меѓународниот турнир од светски ранг во Дубај. Следуваат вестите од светот. Русија и Белорусија денес почнаа заеднички војни вежби со цел вежбање задачи за сузбивање и одбивање на дворешна агресија. Во вежбите со Белорусија се очекува да учествуваат 30.000 војници. Портпаролот на Кремљ Дмитри Песков ги опиша заедничките вежби како сериозни, нагласувајќи дека Русија и Белорусија се соочуваат со закани без преседан. НАТО сепак соопшти дека заедничките вежби го означуваат најголемиот ангажман на Русија во поранешната советска држава од студената војна, Белата куќа ги нарече вежбите ескалациска акција поради тензиите околу Украина. Русија постојано негираше какви било планови за инвазија на Украина и покрај фактот што, како што пишува BBC, собрало повеќе од 100.000 војници на границата. Председателката на Европската комисија рече дека Европската унија ќе издвои повеќе пари за да се забрза вакцинацијата во африканските земји.
Во африканските земји заостануваат по бројот на вакцинирани луѓе против COVID-19 и покрај за лихите на вакцини испратени до сега. На африканскиот континент вакцинацијата започна подоцна отколку во побогатите земји кои купија залихи со почетокот на производството на вакцини на крајот на 2020-та. Залихите на вакцини во Африка пораснаа експоненцијално во последните месеци, но многу земји се борат да ги исцрпат. Тековните протести на камионџиите против корона рестрикциите во Канада сега имаат и забележливо влијание врз економијата. И сад се загрижени поради блокадата на врижниот мост на границата со Канада. Канадските камионџии натаму делумно ги блокираат едно од најпрометните гранични премини кон сад во знак на протест поради ковид рестрикциите кои ги наметна владата на премиерот Джастин Трудо, а чија оставка ја бараат дел од демонстрантите. Во најновото обраќање, премиерот Трудо повторно ги осуди протестите, нарекувајќи ги неприфатливи. На тоа мора навистина да му дојде крај, порача тој. Трудо се обрати во парламентот по еднонеделна изолација откако колку што е официјално јавено се заразил со коронавирусот. Американската влада изрази загриженост, блокадата е опасна за синџирите на снабдување за автомобилската индустрија, нагласи Джен Псаки, портпаролка на американскиот претседател Бајден. Голем број камионџино и други луѓе веќе две недели го држат центарот на канадската престолнина под блокада, барајќи властите да ја укинат обврската за вакцинирање против коронавирусот и карантинот за камионџиите кои ја минуваат границата со сад, како и на секој да му се овозможи слобода за избор дали да се вакцинира. Пијан камионџи ја удрил 30 автомобили во местото Фиртка и Нирнберка, во таа несреќа се повредени 3 лица. Додека се движел низ скоростница, возачот на камионот синоќа удрил во автомобили кои се нашле најпокрај патот, туркајќи ги кон куќа покрај патот. Билансот од оваа несреќа е тројца повредени, меѓу кои самиот возач, како и 33 оштетени автомобили и куќа. Тој поминал на црвено светло на крстосница, удрил во едно возило и го турнал кон другите. Потоа продолжил да вози, удирајќи во повеќе возила. Еден пешак морал да скокне настрана за да не го покоси камионот. Полицијата поведе истрага против возачот на камионот поради бегство од местото на несреќата, како и поради нанесување телесни повреди. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.